фатет по паратичене кандидатура. Крилото на Беса што го поддржува досегашниот председател Билал Касами ќе ги тужи Неџбедин Каремани и неговите соработници за отворањето на паралелно партиско седиште во Тетово. Тужби веќе им се поднесени за злоупотреба на името на партијата, символите и дел од печатите. Тоа е еден чин, своеволен чин на една мала група која ги злоупотребува символите и името на движењето Беса. И заради ова постапка веќе имаме консултации, ќе бидат покренати и правни активности за одговорност на некој што го злоупотребува името на движењето Беса и на логото. Ние ги повикуваме да не преземат такви активности, значи да не прават заблуда меѓу членовите, да не го нарушуваат и угледот, значи на движењето Беса, и да не допринесуваат на уште поголем раздор. Реджепи е сигурен дека Неџбедин Каремани, кој беше избран од дел од партиските органи за привремен председател до Конгресот, како и неговите поддржувачи, нема да постигнат ништо ниту со тужбите до Управен суд, затоа што не се во право. У партискиот статут вели не постои можност за разрешување на председателот од страна на партиските тела, освен од Конгресот, и затоа Билал Касами е се уште единствениот легитимен председател на партијата. Но отворањето на новото седиште во Тетово синоќа пак Каремани изјави дека Беса ќе ја надмине сегашната фаза и ќе биде уште посилна. Во ова ново седиште ќе комуницираме со сите тие кои до вчера не беа пожелни во Беса. Овие простори не се наделни кланови, реони или села, туку канцеларијата на Беса е за сите граѓани. Поделбите не се посакувани од никого, но кога ставот е различен, поделбата е необходна. И двете страни тврдат дека веќе работат на организирање на конгресот закажан во февруари. Билал Касами веќе ја најави својата повторна кандидатура.